Остатоци од скршено стакло и исцртаните линии на магистралниот пат Свети Николе — Куманово кај Доброшане сведочат за вчерашната стравична несреќа која се случи по 22:30 часот. 55-годишниот Горан С. од Куманово го загуби животот, а негови двајца браќа се повредени, откако автомобилот Опел Кадет со кумановски регистарски таблички, кој се движел на магистралниот пат Свети Николе — Куманово на влезот во Куманово, во Доброшане од засега непознати причини преминал на другата коловозна лента и удрил во четири паркирани возила. Од повредите, Горан починал, а негови двајца браќа се повредени. Значи, некаде околу 23 часот на хируршкото одделение Куманово се донесени три повредени лица од сообраќајна незгода, при што едното лице поради сериозноста на повредите почина после неколку минути. Другото лице е поради исто така сериозност на повредите, поради скршен череп и е пратено на понатамошно лекување во Клинички центар Скопје, а едното лице со скршени две ребра и со нагмечување на десната надлактица е задржано за понатамошно лекување на нашето одделение. Вон животна опасност ли е ова? Вон животна опасност е ова лице. По наредба на основен јавен обвинител, телото на починатиот е предадено на семејството. Увидот што го изврши увидната екипа на кумановската полиција ќе ги покаже причините за настанување на оваа сообраќајна несреќа.